Новата влада во Бугарија да покаже поконструктивен пристап кон Македонија, побара полскиот претседател Анжеј Дуда денеска од Скопје, при што порача дека доколку земјава повторно во декември добие не за старт на преговорите со Европската унија, тој лично ќе бара патока за Македонија како таа да се справи со ова прашање. Мам надеја же związku с тем będziemy mieli nowe stanowisko Bułgarii w tej sprawie, które będzie bardziej konstruktywne, jeżeli chodzi o akcesję Północnej Macedonii do Unii Europejskiej i deklaruję ze swojej strony jako prezydent Rzeczypospolitej, że w przypadku gdyby ze strony władz Bułgarii, tych, które są wyłaniane w tej chwili w wyborach, były problemy związane z akcesją, to gotów jestem także włączyć się w to, aby uzyskać takie rozwiązanie, które będzie pozwalało Północnej Macedonii do Unii Europejskiej na normalnych zasadach członkowskich przystąpić. Полскиот претседател сепак е настав дека прво треба да се почека да заврши изборниот процес во Бугарија и конституирањето на институциите таму. В Бугарија цел час еште точи се процес виборчи. Маме надеја же уда се сформовај нови жонд, же настомпи еднозначно розстригнјенче рувнеш квести виборов президентских. То е таки момент завше в политице, в каждем крају, же е еште цел час споро невјадомих и sytuacja musi się, jak to mówimy, wyklarować. Stanie się to na pewno w najbliższych tygodniach. Македонскиот претседател Стево Пендаровски, кој е домаќин на официјалната посета на полскиот претседател на земјава, е на ист став дека прво треба да се почека да се изберат и формираат институциите во Бугарија, па потоа да се коментираат изјавите кои стигаат деновиве од Бугарија по прашањето на македонското пристапување во Унијата. Мислам дека додека не формираат влада, прво претходно не конституираат парламент, не би требало да се бавиме со изјави кои доаѓаат од луѓе кои се во тој момент се уште кандидати на изборите. Ше станува збор за изјави било од која страна да доаѓа, дали од техничкиот министер за надворешни работи или од кандидатите на председателските избори, или оние кои би требало да формираат идната влада, не знаеме дали ќе успеат да ја формираат, ше тоа се се изјави на луѓе кои или немаат целосен политички легитимитет, или станува збор за кандидати кои допрва треба да станат, да бидат членови на владата. При тоа шефот на државата во поглед на очекувањата Бугарија да го крене ветото за Македонија сега во декември, за себе рече дека е предпазлив реалист. Толку многу пати се изгоревме, чекајќи од Софија да се дигне неразумната блокада, што ја би почекал навистина да видам со кого конкретно утре, задутре и после 21-ви ќе имаме прилика да разговараме. Пендаровски сепак имаше краток коментар на тврдењата кои стигаат од Бугарија, преце од бугарското МНР и од бугарскиот претседател Румен Радев, дека во Македонија се врши дебугаризација, за што кратко рече дека овие изјави не се втемелени во реалноста.